Метео Велес. 4 март, понеделник, 2024 година. Вчера реков дека околу здравствената состојба ми дозволи, ќе објавам и подетално каде би имало врнежи од дожд, снег, засилен ветер и така натаму. Жолт метео аларм, понекаде може да биде и портокало. Еве времето над Балканот, значи, како што реков, нестабилно време се очекува во делови од Словенија, делови од Хрватска, делови од Босна и Херцеговина, најизразено нестабилно време долж Јадранската ривиера. Некаде долу до кај Црна Гора, значи, таму ќе има и појава на град, ќе има и силен ветер, можеби ветерот да надминува и над 90, 100 километри на час. Изразено време, силно невреме, силна бура, невреме во Албанија, Јонското море, невреме во Грција се очекува денеска, делови од Косово и од Србија исто така ќе има нестабилно време, а што се однесува за Македонија, од сѐ по нешто. И засилен ветер, понекаде ветерот ќе надминува можеби и над 70 километри на час. Белите точки ќе покажуваат снежни врнежи, сината боја послаби врнежи, зелената, жолтата поизразени врнежи, портокаловата изразено поројни врнежи, понекаде и појава на невреме. Значи, можно е понекаде да има и појава на невреме. Снег на повисоките места, на Шар планина, Маврово, потоа можно е во Крушевскиот регион, Македонски Брод, можно и во Беровскиот регион, значи под 1000 метри реков дека можни се снежни врнежи. Ресенскиот регион исто така можно е да има проврнување на снег, меѓутоа не може да се рамни со тој снег што ќе заврне, да речеме, на Шар планина, каде што снежна покривка може да се формира и над 20, 25, некаде до кај 30 сантиметри, а во додека Крушевскиот регион и оние другите места, многу, многу тенка снежна покривка, која што потоа, бидејќи преку денот ќе биде повисока температурата, брзо ќе се стопи снегот. Ево, овдека гледаме и вкупно бројки на наврнат дожд. Ќе се движи помеѓу 20, 25 и 30, а понекаде и водениот данок ќе надмине над 45 литри на метар квадратен. Вакво време до кај среда, односно до кај вторник утре попладневните часови, потоа ќе биде променливо, но сепак нестабилно време. Нов влажен бран се очекува од кај четврток и нестабилно време. Метео Велес.